јас повторно морам да го изразам моето жалење што немаме разбирање за суштински работи и за работи кои што се значајни и кои што носат развој. Ако ние не инвестираме во патна инфраструктура, не разбирам како ќе донесеме развој во регионите. Ако немаме добра патна инфраструктура и ако Битола не може да го поврземе со добра патна инфраструктура, ние како да очекуваме инвестиции за Битола? Како да се развива Демир Хисар? Како да се развиваат другите градови кои што се наоѓаат на овој патен правец? Навистина, неразбирањето за потребата од добра инфраструктура од страна на владата и неодобрувањето на ваков вид на средства е помалку и симптоматичен, бидејќи ако знаеме дека владата оваа година и изминатата потроши 4 милиарди, за една година потрошено 4 милиарди евра или за 5 години, оваа влада има потрошено 20 милиарди евра. За што ги трошиме ние средствата, ако не трошиме средства за добра инфраструктура? Како вие, како влада, ќе помогнете на граѓаните? Не само од овој регион. Како ќе помогнеме и на другите региони? Ако не ги градиме патиштата Охрид, Кичево, ако не го градиме патниот правец град Прилеп, ако не го градиме патниот правец Прилеп Битола, ако не го градиме патниот правец Кичево Битола, ако сѐ уште не е завршена патната делница Ранковце, Крива Паланка граничен премин, тогаш како планирате да имаме развој? И за што ги трошите на крајот од денот средствата? Тоа е посимптоматично. Вие имате потрошено за 5 години 20 милиарди евра средства од граѓаните. Како тие средства назад кај тие што се даночни обврзници, кои што одвојувале средства, за што ги трошите? Ако немаме, овие патни правци не се завршени, ако немаме добра инфраструктура, не само што не се завршени, нема ниту една количка асфалт фрлено во дупките кои што стојат години. Навистина, жално е што граѓаните во оваа држава морат да возат и следниов период на вакви патни делници со лоша инфраструктура и жално е што на нетранспарентен, на лош начин се трошат средствата за работи кои што се несуштински, непотребни и кои што ниту носат инвестиции, ниту носат економски развој.